Земјоделците ќе се мотивираат да садат житни култури со дополнителни 5700 денари по хектар. Ова го предвидува Националниот план за производство на храна, кој содржи мерки за директна поддршка на земјоделците со акцент на житните култури. Средствата во висина од 5760 денари по хектар ќе ги добијат сите земјоделци кои имаат остварен принос од еден или повеќе хектари површина со пченица, јачмен, рж, овес и сончоглед и ќе го предадат во домашни преработувачки или откупни капацитети, соопшти Министерството за земјоделство. Од оваа година, оваа дополнителна мерка е изменета, па ограничувањето на приносот од 5 до 50 хектари кое претходно важеше е заменето и истата мерка од април оваа година важи без ограничување од 1 хектар па нагоре за сите производители на житни култури. Оваа дополнителна финансиска поддршка на земјоделците им овозможува нови средства како поддршка при процесот на производство на житни култури. Крајниот рок за аплицирање по оваа мерка од речиси 100 евра за зголемен принос е до крајот на октомври оваа година. Донесениот Национален план за производство на храна обезбедува поддршка за земјоделците и при набавка на вештачко ѓубриво, а веќе поддршка по оваа мерка преку интервентниот фонд е исплатена до 3304 земјоделци. Министерството за производителите на житни култури распиша и посебен јавен оглас за доделување под закуп на државно земјоделско земјиште на 3 хектари, распоредено во 14 региони во државата со вкупна површина од 5722 хектари.